Значи, денеска го информиравме премиерот, заменик претседателот на владата и министерот за транспорт и другиот дел од делегацијава со текот на реализација на проектот на делницава од Неготино до Битола. Со задоволство ги информиравме дека на 90% од имотно-правните прашања веќе се решени. Веќе имаме заварено околу 33 километри цевки, имаме отворена траса од над 52 километри и отворена, решена експропријација на околу 75 километри од оваа делница. Така што ние очекуваме дека овој проект ќе се реализира со динамичниот план според нашава динамика предложена на почетокот на годинава, дури се надевам дека ќе го надминеме и очекувам дека во вторава половина на наредната година оваа делница ќе биде оперативна и ќе биде заполнета со гас и може да се користи за снабдување на овој регион. Исто така и во другиве делници имаме слична реализација, веќе се надминати поголем дел од нерешените прашања и очекувам дека исто така и во другиве две делници, мислам, и во другата делница ќе се реализира според нашата предвидена динамика. Со задоволство сакам да ви информирам дека исто така и во интерконекциискиот вод со Грција веќе имаме завршена физибилити студија, веќе овие денови ќе треба да се почне со проектирање на терен и очекувам дека до почетокот на наредна година веќе ќе имаме инфраструктурен проект, веќе ќе имаме основен проект и решение за влијанието врз животната средина, така што во вториот квартал од наредна година очекувам дека и во оваа многу битна делница ќе се почне со реализација на нашиот интерконекциски вод со Грција, што е многу битно и за да се најде алтернатива за снабдување со гас на нашата држава.